Билатералните прашања мора да се решат пред влегувањето на земјите од Западен Балкан во Европската Унија, порачаа претседателите на Словенија и Хрватска, Борут Пахор и Колинда Грабар-Китаровиќ, премиерот на Бугарија Бојко Борисов и претседателот на Советот на Европа Доналд Туск по денешниот самит Брдо-Бриони во Скопје, каде домакин беше македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов. Лидерите истакнаа дека воделе искрена дискусија, наведувајќи оти главната вредност на процесот е еднината на земјите од Југоисточна Европа во Европската Унија. Претседателот на Европскиот совет Доналд Туск изјави дека цврсто се залагаат за европската перспектива на регионот и според него тоа е факт кој го докажува трговијата меѓу Европската Унија и земјите од Западен Балкан. It is possible. Можен е позитивен развој на настаните во Западен Балкан. Историјата која личи на моменти на хорор филм кој не е завршен, секако дека е можно да заврши со среќен крај. Македонскиот претседател Ѓорѓе Иванов изјави дека врвните цели на Македонија се членството во ЕУ и НАТО, но побара ЕУ на Македонија да ја овозможи паралелно да преговара за членство и да го решава спорот за името со Грција. Членството во Унијата за нас не е празен идеал. Како регион имаме задача да обезбедиме добро владење преку владењето на правото, почитување на фундаменталните човекови права и слободи. Ако Европската Унија не ни ја обезбеди иднината, тогаш ние ќе се занимаваме со минатото. Премиерот на Бугарија Бојко Борисов изрази надеж дека земјите ќе дојдат до точка до која никој нема да го опструира нивниот напредок, но и оти Македонија и Грција ќе најдат решение за спорот за името. Защото днеска двете Кореи. Ако двете Кореи најдоа начин да ги решаваат своите прашања, зошто и ние да не го направиме тоа? Хрватската претседателка Колинда Грабар-Китаровиќ ја поздрави одлуката на ЕУ за отворање на преговорите со Македонија и Албанија и рече дека Хрватска ќе направи сѐ за да им помогне на тој пат, а претседателот на Словенија Борут Пахор рече дека по многу двоумење Европската Унија ја усвоила стратегијата за нејзиното проширување. На новинарско прашање во однос на спорот за името меѓу Македонија и Грција, претседателот на Европскиот совет Туск рече оти чувствува дека невозможното станува возможно, дека минатата година се слушало дека е невозможно да се реши прашањето, но оти сега Македонија и Грција се многу блиску.